Slovo upateno do Jeremija za siot judejski narod во четвртата година на Јоаким, син на јудејскиот цар Јоси, тоа е во првата година на Навуходоносор, вавилонскиот цар. Пророкот Еремија му го навести тоа слово на сиот јуди народ и на сите јерусалимци. Од 13-тата година на Јоси, синот Амонов, јудејскиот цар, се до денешниот ден, нова 23-та година, ми доаѓаше Господовото слово и јас ви зборував еднакво, ама не ме слушавте. И Господ исто еднакво ги праќаше кај вас своите слуги пророците, но вие не слушавте и не ги приклонивте своите уши за да чуете. И ви зборува, вратете се секој од својот лош пат и од своите зли дела и останете во земјата што Господ ви ја даде вам и на вашите татковци за сите времења. И не одете по тугите богови за да им служите и за да им се поклонувате и не ме разгневувајте со делата на своите раце, па нема ништо да ви сторам за жал, ама не ме послушавте, говори Господ, туку ме разгневивте со делата на своите раце за своја несреќа. Затоа вака зборува Господ на двојствата, затоа што не ги послушавте моите зборови, еве, јас ќе ги испратам и ги кренам сите народи од север, говори Господ, и својот слуга Навуходоносор, вавилонскиот цар, и ги доведам против оваа земја и против незините жители, и против сите околни народи, ќе ги истребам наполно и ќе ги направам за ужас и подсмев, вечна запустеност, и ќе ги задушам меѓу нив секој глас на радост и веселба, во стигнувањето на младоженецот и невестата, и тропотот на мелницата и светлината на светилката, седа земја ќе се претвори во запустеност и пустина. И сите народи ќе му слушат на вавилонскиот цар 70 години, но кога ќе се наполна 70 години, ќе ги казна вавилонскиот цар и оној народ, зборува Господ, за нивното беззаконие, и халдејската земја ќе ја претворам во вечни урнатини. Ќе доведам врз таа земја се што реков против неа, се што е напишано во овој книжен свиток што пророкуваше Еремија за сите народи. И тие ќе им служат на многу народи и на големи цареви и ќе им платам според нивните работи и според делата на нивните раце. Вака ми рече Господ и Трелевиот Бог, земја оваа чаша со вино од мојата рака и напој ги со него сите народи кај кои ќе ти испратам. Нека пијат додека не се затетераваат и додека не обезумат од мечот што ќе го испратам меѓу нив. И ја зедов чашата од Господовите раце и ги напоив од неа сите народи кај кои што ме испрати Господ. Ерусалим и јудејските градови со нивните цареви и кнезови нека бидат урнатини, посмев и проклество, како што се и денес фараонот египетскиот цар со неговите слуги и кнезови и со неговиот народ и сета онаа мешаница од народи, сите цареви на земјата ус, сите цареви на филистејската земја, Аскалон, Газа, Акарон и она што остана од Азот, Едом, Моав и Амоновите синови. Сите цареви на Тир, сите цареви на Сидон, царевите на островите преку море, Дедана, Тема, Вуза и сите оние со истригани краеви на косата, сите цареви на Арабија, сите цареви на мешаницата од народи кои престојуваат во пустината, сите цареви на Зимрија и сите цареви на Елам и сите цареви на Мидија, сите цареви на Север, бриските и далечните, еден до друг и сите царства на лицето на земјата, а царот Сицак ќе пие последнив. И речи им, вака зборува Господ, на двоинствата, Израелевиот Бог, пиите, испијанете се, блувајте, паднете за да не се дигнете веќе од мечот што ќе го пушта меѓу вас. Ако не би сакале да ја земат чашата од твојата рака за да пијат, речи им, вака зборува Господ на двојските, треба да пиете, зашто еве, јас почнам да го каздувам градот што се вика со моето име, а зар вие да поминете без казна? Не, не ќе останете неказнети, зашто самиот ќе го повикам мечот да удри на сите жители на земјата, говори Господ на двојските. И така, ти им ги пророкувај сите овие зборови и речи им, Господ ќе викне силно од везината, грви со гласот на своето свето живеалиште, вика со сиот глас против своето пасиште. Подвикнува како оние што казат грозие до сите жители на земјата. Достига воен вик до крајот на светот, зашто Господ се парничи со народите и излегува на суд со секое тело. Безбожниците ќе им ги предаде на меч, вели Господ. Господ на двојските зборува вака, еве, несреќата веќе зафаќа народ под народ, страшно невреме веќе се подига од краиштата на земјата. Во оној ден ќе бидат истепани од Господа од едниот крај на светот до другиот. По нив никој не ќе тажи, ниту некој ќе ги собере и погребе, ќе останат како гној по земјата. Ридајте, пастири, и викајте,
тркалајте се по правот водичи на стадата, зашто ви се исполнија деновите за колење, ке испаѓате како избрани овни, веќе нема да солниште за пастирите, ниту спасение за водичите на стадата. Чуј како ридаат пастирите, како плачат водичите на стадата, зашто Господ го запустува нивното пасиште. Мирните пасишта се сотрени од Господовиот јаросен гнев. Лавот ќе остава грмушките, зашто ќе запусте нивната земја од запустувачкиот меч, од јаросниот Господов гнев.